nazad na našiot YouTube kanal. Tako što gledate po naslovu, dneska snimame jedno video koje se vika Pod mikroskop so Ivona i Mario. Da, mislime da kad sme prvi vo Makedonija što go pravime ova, novo je ultra interesno i ultra moderno in kako i da se vika bo svetot. Preti vono da se našminka i pred da ja snimame na javata, napravime jedan kratok del, valjda kratok, što kao gledate po najavata, a to je Ivona beše bez šminka i ja sa site nezini nedostatoci probav da gi stavam pod ova čudo koje se vika mikroskopče. Dečko, ja nemam nedostatoci. Znači, Ivona je savršena, međutim, nije rečim da budeme originalni, pa šala na strana. Ke vidite što sleduva. Ne, ke vidite posle mene što sleduva i što se ne savršenosti. Da. Sve kad gledate kako ja na Ivona stavam to pod mikroskop sve živo i divo što ima na licavom. Imeno, ako ova video sobere tri iljadi, ne iljadi, nego iljadi, iljadi su lj... So, l, l, se pišuva, a l se čita, čisto da znajte, pošto ja ne znam. Ke snimame... Ke snimamo ušte jedan del so mikroskop, kade što, ke bi pokažujeme nekoj drugi delove od telo, ne faca, može bi nešto ušte po gadno. Mislim, pod mikroskop se je gadno, međutim, ako je stavno zbor za noze, sad ću vam Bože, mnogo zbori za njegovi godini, stavite 3000 lajkova i pa ti vidite. Ova ne mi se dopanja. Kone? Što ga kažu s tega. Dečko, ajde. Kakve godine? Se preprluvame na videata, čao! Počnuvame, ej, zasledajte me na Instagram. Kako što slušavte vo najavata, ke snимаме прво без шминка да видите како изгледа мојата лица под микроскоп, под оваа направа која што имаме закачана кај Марија на телефон. Дева го Марија веќе пробува да види како изгледа тоа, така да ајде да се врлиме на работа и да видиме како да изгледа мојата лица. By the way, ке сега ке она нема да знае што ја ке суштински, мислам ке осеќа, меѓутоа нема да знае кои делови од лицето ја ке ги ставам под микроскоп, но вие тоа ке го гледате некаде овде. Реке, знам, ќе осетим. Добро, али нема да конкретно знаеш, пошто не си ни свесна што се имаме на нашата лица. Епа, да. Од сите тие ситни црнки чуда глупости. Јак сам да побави, нека биде доста интересно. Да, и ја, и едва чекам да пробаме, затоа што сега пробав на прст и стварно е језиво. Немаме пробано пред да снимаме, така да ова ќе биде ултра интересно. А потоа, која ќе се нашме инка Ивона, ќе видите све и свашта. Може да почнеме вака. Видов еден интересен момент на челото. Инаку тоа ми е бемка. Да. Еве. Еве, бемката на Ивона. Еве, дали ти Ивона се чупаш редовно? Се прашува за гледачите? Инаку, за утре имам заказано. Почнав ја те да прашам кој ти мене за шишење. Да. Чека, ова е коса, више не се веги. Да. Иначе, да, вака изгледа среда на веѓата, али суштински кога се доближи има толку... Свитни ми. Значи, ужас. Ама не ми е среда, за утре стварно имам резервирано. Ова е тука кај увото, гледате вајде, али... Има многу влакнеца? Не ова влакна. Што е? Нека е црвенило кој излива... Колко е шизофрено ова? Имам закажано и третман на лица. Знаеш, со тоа кога да го влазиш... Ова ми е инако овој момент овде, кај се Марио вајде да ке доближи у монтажа, ако не му направам проблем, ми е нешто кое што ми се појави, некаде у пубертет не е бубулица, не е мозолца. Да, тоа ти е као Северина што има младешкава. Ама мојата е... Да, бемка, ама мојата е некако ситно и не знам како се вика. Ле, јези боли е. What the fuck? Изгледа ко... Конфлекс? Која ќе у кеса за замрзувач, што е вода, али со каменат вода. Жолта. Мајко, што имам ја на моја лице? Да, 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 видно се. Ова е за да си мојот PMS. Чека, имаше некој белек? Не, не е белек. Сега ќе видиме дали е белек. Стој! Сега ќе видиме дали е белек. Сега ќе ви кажам како тоа да го спречите. Ама не можеш сега ти да ми кажеш дека не си дебилирана, казате дека јутри имам керамир. Не, не, дека не, а после ќе видиме дека си дебилирана. Ајде, стој мирно! Ајде. Ова ми интересира да видиш дали ти е белек. Да. Имаш белек од како изсечен кој ти е тој. Сварно ли? Да, али... Како дупка. Ама одамне! Од 1994. Да. Ова ти е за стискање. Осново, бело. Нема потреба. Фул бело. Не се стиска. Уво, одека. Не, чекай, сакам овој трнесен. Трнесен, чекай. Туј.
сега виду ја. Мене ми баш... Баш ми интересува. Овде ке треба да ставам цензура затоа што YouTube има нешто против нас. Почна да ги демонетизира. Знаеш што така ова ќе ме ставам добро. Ова е причина... Оце ке видеш како Карлеуш. Наградите имам нешто! Де младеш! Инаку, ова е причината затоа што не снимав екстремни предизвици у базен. Имав огромни проблеми. Две тука... Со стварчиња, кои што ми излеп... А не, битно. Добро, идеме на уште една ствар. Уфце, уфце. Да, на увото, а потоа Ивона ќе го тестира малце мојата лица и тело. Не чека прво дупче. Абе, не у дупче, кој сте да не си... Не, не внатре, него ова дупче од мејдуша. Тој, тој, ја сака се... Тој, проб... Стој верно. Леле, ова која ќе го гледате, е најезивата ствар што... Чека, мора да фокусирам. Ја мислам дека ова ќе биде многу интересно видео. Ти не си свесна каква е гадна, али не си свесна. Сърке ми е добра. Да. Да. Okay. Знаеш што, ја имам една идеја, затоа што веќе не можам да се гледам ваква. Кидаме да се нашминкаме, а нашминкана после ги го тестира Марија. Може. Видете тука, устари вие звака за секунда. Ба, ја треба да чекам, драги гледачи, сат и пола да се нашминка. Ај, се враќате ме. 2 hours later. Затоа што видавте што има на мојата лица, не беше нешто страшно, значи сите ние тука. Молам, не било страшно. Ја се надам дека вечер мирно ќе спиете. Особено на увото. Тоа ми е милетно. Сега ќе видиме, сега, ај вади. Окей, сега сум ја на ред, па не ќе жвајде од уво. Апсолутно од уво, ќе почнам за тоа што да спијат мирно. Мендјуша и сигурно раната е внатре, затоа што цел живот ме боли уво, ја цел живот носам мендјуша. Ауф. Сега Ивона ќе го стави тоа под микроскоп. Дали снима само види? Снима. Добро. Твоје чисто? Чисто. Хигиенича. Ама нема врска, значи... Шало се. Па твоје нешто се срано. Ти си носила некој чудни мендјуш. Да, твоје не е гадно. Само што ја разцепам го таква слава. А ги гледали се дупче? Да. Одвратно, а сега си го врати мендјуш. Ајде. Чекај. Сакам да ти видам. Сакам да ти го видам, сакам да му ја видам брадата под микроскоп. Иде да луж буњо. Инако, ја имам... Гадна ли? Леле. А влакната изгледат ултра чудно на ова микроскопа. Марио, не мрдај! Ко... конец. Инако, ја не имам добра брада, имам трчи-трчи влакна и никога што нема... Никогаш нема добра форма и ја бричам кога ќе се шишам, така да... Затоа и секогаш што не бричат. Ај, чекај. А, имам овде нека младешка или црнки, не знам мете... Тука имаш ваква, имаш младешка, ама... Ајде, да ја провериме. Леле, како брабушка, окрадо. Не, од лош ми панда, онај. На лош ми панда коза, што беше што дое. Ајде, некој тие црнки најди. Ама ти не знаеш каква е. Гадна ли е? Да. Ај, фуфни го. Господа да фуфна. Чути таму. На кај грбот не оди, затоа што така биде втор дел ако сакаат 3000 лайков. Иначе имам некој бубулици на грб, така да. Тоа може да го експериментираме во вториот дел. Има стварно некои ствари кои што... Интересно ли е бар нешто? Да, да, окей. Чека да видиме оваа младушка. Позади уфца. А кати ти? Се остеја као на преглед. Језиви се ствари. Ај прве уво, да видиш дали нешто ќе се гледа. Гледа се. Стано ли? Да. И прљаво ли ми е? Не. Јеј. Ја иначе сум обседна со тоа да не ми е прљаво увото. Прљаво, валкано. Валка. И цел ден чиста муш. Чути! Чути! Абе, чути, буниш ме? Колко сме ретартирани. Само влага. Ивона, па правиш да си Алиекспрес и као да има вулкан. А? Кар урочена MP3. Ајде. Е, имам идеја. У нос, имам влакна, вај да сите имате влакна у нос. Со тоа што кажете ми каде можам да најдам она чудо што се става, се стегнува и го вадиш и тоа ќе го правиме у видео затоа што тоа моите реакции ќе бидат сигурно ултра смешни, зашто ултра боли, нели? Марија, тоа се вика восок. Е, тоа ми треба. Тоа, ја ќе ти најдам и ја ќе ти изнимам. Може. Hello, darkness, my old friend.
Pucaj bebo. Мери ја жодрек ми е гадно без микроскоп. Марио, лопата ли ти е да што ти е носни ти е? Леле! Брато, оди како косу да имаш унутра! Да имам. Леле! Марио, подхитно ти треба тебе. Ама не ми га десек, ми го уздише. Знаеш, имаш, дека имаш масната зона, знаеш? Да. Знаеш колко ти е масно? Знам. Много. И не го видя да ти е отврат. Фао! Око! Окей, око! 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 Чекай, ама не може да ми бъркнеш. Не, ама бе да ти бъркнеш. Ама мора да га допреш, за да пок... Айде, не мора да га допреш. Да видиш са. Трябва да ти го видя всякъде. Ова е най-дебилното нещо, че живота го има правен. Мислам дека последната фаза треба да биде во устата. Ай, ама не, прво да ме язикот, да. Јазикот ќе го ставиме на крај, затоа што пив кафе со млеко. Ми е бело кафе, како што можете да видите. Така да сакам баш да видам у монтажа, пошто сега не можам да го гледам, у монтажа да видам што тоа и од све на јазикот, дали мен може некоја бактерија да се упатам на лекар, нели? Сега ќе пробам да видам на некои интересни моменти што се дешава со лицата на Ивона. Кога има шминка. Гледавте претходно без шминка, сега ќе видиме со шминка. Здогледав, помеѓу време еден интересно нешто на очите. Овде има некои ситни такви чуда. Така да жмури. Ми жизна. Еве кај има грешка при шминкање, да гледате дека не е совршена и се прилепиле трепките, ли посомно микроскоп се гледа. И се прилепиле трепките! Нормално. Да, иначе имаш такви чуда, кога да се знаеш дека имаш. Кот брадавички. Да, тоа се... Да, и много интересно. Стварно не ми е ясно што се. Окей, сега да видам туш како изгледа под микроскоп. Ајде. Нема да ја размачкам, само ке... Не, па и да ме размачкам. Да видиме колко е прецизна. Еве, да тушат. Брани, не сум прецизна. Еве, конечно, не било прецизна. Сега малце ви е мутно, може... Трепки. Трепки изгледат како 3D да... Како палка. Стана? Хайде, ево да те погледна, само ти замрдам да видиш. Чекай, мора да се... Ай, твори го око. Се не знам, вие не можете да видите убаво. Мислам, ни ја не можем убаво да видам. Лекјава како изгледа, језива. Како звија, ай, склопи око. Не може да се губи фокус, зашто ше далеко. Чекай, има што интересно, има устите. Устите. Да видиме што е тоа магично. Леле, језиво. Ова е буквално гомно. Значи, признајте дека е гомно. Затоа што ти е кафејаво, има вакви леле рубички и вака кој видиш, ке видиш кој ќе огледаш видеото. Значи, пресмешно. Чекай горе да видам. Може има пролик. Чекай малку, ау. Ау, не утрна нозата, чекай. Да, исто гомно. Ами тазе. Говено ниједно. Ај, чекай, веѓата... Не, види дали ми е маса носот. Зашто имам масна тезона. Маса носот. А не суфти ја сам. Добро, тоа се натирало. Сега последно нешто, вакако шминка, ќе биде веѓата, затоа што првиот дел најмногу... Не. Сега треба да погледаш баш какво ми е лицето. Затоа што видела дека... Дали покажа... Чиста површина на лица. Не, тоа да, заборев. Ќе ви покажам пудра како изгледа суштински. Еве, овде ќе ставам на средина, кај шо има и руменило и пудра. Чисто да видите. Хайлайтер не става овде јас. Да, гледате како е као прљаво. Да. Не знам како да ви објаснам. Малце е црнко, малце е белко, малце е вако тако. Направите си споредба од... Да. Али ништо страшно, стварно не е ништо страшно. Ништо не боде очи буквално како кожа. Али веѓата ме интересира, затоа што оној првиот момент кога снимав беше шминка. И беше... Чиста. Не беше чиста, да го имаше некои чудни влакненце. Сега валјда пак тие влакненце ке изгледат, а оваа бојава наставена ке остане така у недоглед. И тако у недоглед. Тој не! Кад уклучи микроскоп, диже се... Ау, веѓа. А добро, знаеш, за живо чудо не се познава дека е цртано. Па, I'm perfect, baby. Ай, wait. Но овој дел кај шо е ставен... Што? Не.
u fokus idat samo vlakna. Mislim, ono se gleda kao ima ne. Crna površina dole. Stavi ali... ovaka, stavi ovaka. Kosinski, ne direktno. Ja. Kosinski ali nema da fati fokus. Ne, ne, kje fati. Ne mesti. Nema, ne. Ne, ne. Се гледа кај има црна површина, ама не и да е цртано, па не се гледа само флакна. Ема да тоа значи дека добро сум ги нацртала. Да. За крај као што ви ветивме, ќе видиме што се наоѓа на мојот јазик. Значи, зова сум највозбуди, но која чекам да го видам у монтажа. Изгледа бело, невообичаено, на ситало. Ајде ти направи да видиме разлика само. Па добро, и тебе ти е малце бело, али вали да не си пиела... Вода доволно денеска, денеска пет. Не, али јас знам дека испив кафе буквално пред ова, тоест не пред да го снимаме, него дури вона се шминкаш и кога ви кажа в саат и пол, мислят буквално саат и пол. И дрва стејах у каменот, се зезам тоа и да сам. Шала на страна, сека видам што се наоѓа у јазикот и се одјавувам, пошо ова трае вечно. Чекай да го суши само. Дади ми суши ја. Повратот? Гадна ли е? No! А ја ми е гадна уста што лижу га тој. Да, да, да. Убаво ме ги спроши. Ова е нешто најгадно у живот што имам видено. Добро, твоја као... Мислам... Што е ова? Твоја донака као нормална, као има дупчиња само. Е, па знаеш заради тоа што е? Омилена ми е кога ќе состави реченица на кола, омилена! Знаеш ли тој за што е? За што е? Затоа што ти си пушача, ја не, али најискрено. Вау! Изду... А што друго? Може? Разгледај? Не, друго за друг дел. Друго за друг дел. Да, у вториот дел, доколку ова видео собере 3000 лайкови, така рековме на почеток, да, ќе почнеме од тука надоле. Така да, обавезно ставете лайк. Ова ја не се согласив, си ја дознав, но... Нема врска. Али ве ми татоважата како изгледа? Да стане шорбо, сите татоважи под микроскоп. Лайк ако сакате втор дел, може би ќе видите нешто од нашата интима. Се зезам. Не се зезам. Се зезам. Да, да и се заблагодариме на девојкава што... Да! Него даде ова чудо да снимаме. Ти благодарам како... Долорес, стварно како не знам... Како е Инстаграм? Ке ви го напишеме овде, така? Да, ке ви го напишеме тука. Стварно благодарам, стварно онака видов, стварно, видов случајно објава некој на Инстаграм, само ми се понуди, еј, можете да снимате како некој видео. Да, одлична идеја, сме гледале претходно видео со ова и сме први у Македонија што го правиме ова, благодарение на тебе, не те познавам, но те поздравувам. Хала ти. И сакав да ви кажам да го лайкнете видеото ако сакате втор дел, пак ќе повторам, да не заследите на Инстаграм, да прокоментирате што би можеле да снимаме со ова. Ние знаеме што би можеле во втор дел, но може би ќе сакате и трет. Па обавезно у коментари предложувајте ни што би сакале со ова чудо да снимаме, друго имаме во нас. И тоа е тоа, мислам дека нема што да ви... Лайкнете го видеото, сега го ви кажавме, субскрајбнете се, заседете ги нашите Инстаграм профили, затоа што таму сме најактивни. Полека не сигурно одиме кон 20.000 предплатници, а за 20.000 ќе правиме некој глупост. Така да, обавезно след тоа средите си, знаете, не ве замараме ова видео, ќе треба јаги долго, очигледно како гледам. Но, сума сумарум, ве љубим и благодариме што не гледавте.